И така ми се направи некоја шубе од тоа ер-кондишонот, некоја кнедла ми застану грло, вака кревам глава горе, шо да видам? Климата, еј ниш, производња 1984-та, а горе на неа седнале два голуба, им вибрираа тоа газињата, тоа климата, и ме гледаат право у очи, као да сум првиот рикнат од птичи грип у држава. Леле, луѓе, ко ми се врати сладоледот у ждрик, а ждригот која ми замириса на птичја кака. Викам, абе, кај најдов да лижам сладолед, која пола свет леп нема да јаде, бе. И ко ми се направи еден немир на душата, и све почнав да мислам на оние бактериите што почнаа да ми се размножуваат у грло од тоа лајната на гулабите. У ствари, така започна мојава приказна. Седнав у кола, правец кај матичната, таа беше бивша професорка на медицински факултет, треба да иде у пензија, али не и сиде, мириса на земја уште ординира. И ја влагам кај неа, и она место да ме праша, шо ти е, шо те боли, па ја да и се пожалам дека сум се најал птичи лајна. Она, мене фати за политика. Кажи те па нашиве на изборите, а? Кажи каква нова влада имаме. Кажи каков лидер имаме, млад, па каков ораторе, па каква дикција има, па каква харизма, катаклизма. Еј, викам, докториве одма знаат која страна да ја фатат. И тоа со пичина. Едно, две, она паза лидерот. Вика, ваков лидер нема у светот. Е, вика, гледа го Джордж Буш. Му требаше, вика, 20 сати да стигне на местото на злосторот која ги урнаа зградини у Њујорк. Вика, нашиот лидер не е таков. Он сегде прв стига. И тогаш ја не и поверуев, али и поверуев пред месец дена која гореше овој театар во изградба во центар. Ја случајно се најдов тамо, која се запали театаров, и само што се запали, некако исто време со пожарникариве дојде и лидерот. Искача тоа лимузината и им вика на пожарникарите, стој! Пожарникариве застана и му вика тамо, остај кофата доле! И ој остава кофа. Иде лидеров, ја зима кофата и вика, се знае оваа држава која фрла првата лопата и првата кофа. Штрак!